Изборот на универзитетскиот професор Драги Рашковски за нов генерален секретар на владата предизвика бројни реакции во јавноста. Откако Заер соопшти дека за новата влада нема поважна цел од интегрирањето на Македонија во Европската унија и НАТО, изборот на Рашковски за оваа позиција е за изненадување, ако се земе во предвид неговиот став против НАТО и противењето Македонија да биде дел од оваа организација. Рашковски на ораторската вечер и во Пухан во 2006 година во текст со наслов «Не за НАТО» пишува за според него негативните страни на НАТО и објаснува зошто не сака Македонија да влезе во оваа организација. Зошто не за влез во НАТО? Првен, затоа што не сакаат. Второ, економскиот проблем. Македонија е премала да трпи обтоварување, што се наметнуваат со акции за наше приближување во НАТО. И трето, ако НАТО нам ни е потребен како гарант за безбедноста, не дај Боже, НАТО пак да ни гарантира, бидејќи парите и љубовта го свртат светот, но НАТО бомбардира. Ова се зборови, цитат, од новиот, во наводници, реформски генерален секретар на владата, предводена од Зоран Заев. Ова се ставовите на Драги Рашковски, напишани во книга објавена од Правниот факултет, во врска со НАТО алијансата, чии што членови оваа влада тврди дека Македонија сака да стане. Владата на Република Македонија не смее да функционира според овие ставови на генералниот секретар како висок функционер на владата. Бидејќи ваквите антинато ставови на господинот Рашковски се штетни за евроатланските интеграции и иднината на Република Македонија и за незиниот имидж. Генералниот секретар Драги Рашковски во владата ќе работи со министерот Садула Дураку, министерката Радмила Шетеринска и министерот Хасби Лика. А во однос на нивната улога и улогата на НАТО во 2001 година, генералниот секретар на Заев во споменатата книга објавил и говори: за терористите имаа и храна и облека, под тезга им даваа оружје, граѓаните на Куманово немаа вода за пиење, зашто не можеа да преговараат. Колебајте се како да ги крстат, на крајот решија терористите да ги викаат борци за човекови права. Затворен цитат од новиот реформски секретар на владата на господинот Заев. Толку од принципиелност и од реформските капацитети на новиот генерален секретар и близок пријател на господинот Заев, господинот Рашковски, кој што треба да биде според функција генерален секретар, мотор и двигател на новите законски решенија кои што се најавуваат, а со самото тоа ќе бидат и чекори во следниот евроинтеграцијски процес, додаде Милошовски. Господинот Рашковски нема ниту реформски, но за жал ниту демократски капацитет. Во последниот свој телевизиски настап, новиот генерален секретар на владата Рашковски јавно ги навредуваше граѓаните на топ тема и изјавувајќи дека на народот, цитирам, му треба добар ќотек, некој да го ишамара за да се свести каде е. Ваков човек, ваква личност, политичар или професор, а сега и генерален секретар на владата, навистина треба да се запрашаме дали има човечки, политички и демократски капацитет за таква висока позиција во владата на Заев, рече Милошовски.